Денеска е 4 април, ден кога тутунарите од Република Македонија го слават како Ден на тутунот. А почетоците на оваа култура во Република Македонија се бележат уште од 1873 година, кога во Прилеп за прв пат е отворен магацин за откуп на тутун. Фактички, тоа се почетоците на производство за откуп и преработка и производство на тутун. Имено уште од тогаш се бележат некаде дека во Прилепско околу 20.000 семејства се занимаваат со оваа култура. Оваа култура претставува основен производ за живот на најсиромашниот дел од населението од Република Македонија. Истото е зафатено, со ова производство се зафаќаат и концентрирано производство е во повеќе реони во Македонија, и тоа во Струмичкиот дел, во Радовишкиот дел, во Прилепскиот дел, во Скопско-Кумановскиот дел и во најдобрите години на производство, со производство на тутун се занимавале околу 120.000 производители на тутун на отприлика 38 до 40.000 хектари површина. Ние како претставници на тутунарите, како Сојуз на здруженија на тутунопроизводители, постоиме од 1953 година па наваму. Значи, 73 години постоиме и сме законскиот интерес на производителите и легитимен претставник на тутунарите. А секој пат сме ги бранеле интересите на тутунарите, секој пат сме се залагале за едно сигурно производство, секој пат сме се залагале тутунот да биде стратешки производ и државата да води сметка за ова производство од кое живеат повеќе од 30.000 семејства во оваа држава. Затоа што тутунот сѐ уште е производ број еден на овие простори и треба да остане како таков. Но, за жал, ако и понатаму не се води доволно сметка низ призмата на стимулативни цени, ова производство ќе опаѓа, затоа што младите сѐ помалку се заинтересирани за производство на оваа култура. Моментно останаа да го произведуваат највозрасната категорија на луѓе, заедно со младите под 18 години. Затоа многу е битно државата да води посебна сметка за стимулација на ова производство, а и компаниите да водат сметка, затоа што ова производно подрачје, овој регион е исклучиво од Бога дарован за производство на ароматични тутуни и Македонија по производство на ароматични тутуни е на прво место во светот. Значи, на прво место е по производство на тутун и не случајно западните стручњаци Македонија во производството на ароматични тутуни ја споредувале со производството на тутун во Куба, а Куба е позната држава по квалитет на тутун. А истото се случува и со македонскиот тутун. Затоа ние како Македонија, како производители на тутун, оваа култура животно ќе ја браниме, истата да се одржи, затоа што во било какви други услови, потешки услови, тутунот е гаранција за опстанок и социјален производ за живот на ова население кое живее на овие простори.